На градскиот стадион Филип Втори во Виница, Слога 1934 ја пречека екипата на Скопски Работнички во натпревар во рамките на 16-финалето за Купот на Македонија. Прволигашот одигра на висина на своето реноме и оствари сигурна победа од 3:0. Само во првото полувреме фудбалерите на Слога им пружија нешто посериозен отпор на гостите, кога резултатот беше само 1:0. Во вториот дел дојде до израз подобрата физичка подготвеност и подобрите физички перформанси на фудбалерите на Работнички, кои надмоќта ја претворија во убедлива победа. Треба да се истакне дека виничани повеќе внимаваа да не дојде до повреда на некој од фудбалерите, па веројатно поради тоа и не влегуваа во поцврсти дуели. Но и покрај таквиот пристап, домаќините создадоа две-три прилики за гол, особено онаа по слободниот удар на Андреј Коцевски, која гостинскиот голман чудесно ја одбрани и ја спаси својата мрежа. За одбележување е и влегувањето во игра на вториот дел на капитенот Митров, но и брзата замена, бидејќи при еден старт се чини ги повреди препоните, па сега е доведено во прашање дали в сабота ќе му биде на располагање на шефот на стручниот штаб за дуелот против Прилепска Победа во рамките на четвртото коло од Втората фудбалска лига Исток.